Хуманитарно поетско читање за помош на Славица Димитрова ќе се одржи в сабота, 14 јули, со почеток од 17 часот во Етно куќата во Кочани. Настанот е во организација на младите хуманисти Тоше Илиев и Ана Дедова. Поканети се поети од Кочани и од други градови од државата, кои пред публиката ќе се претстават со свои дела и ќе дадат допринос во прибирањето на потребните средства за лекување. Оваа прилика ја користам да ги поканам сите луѓе кои се заинтересирани, кои се љубители на убавиот пишан збор, да присуствуваат на овој настан, а со тоа и да помогнат Славица да ги собере потребните средства за да замине на лекување во Русија. Кочанчанката Славица Димитрова боледува од ретко генетско заболување на очите, за кое во Македонија нема третман. Затоа, потребно е лекување со матични клетки на Институтот за очни болести во Санкт Петерсбург во Русија, што чини 6000 евра. Влезниците по цена од 100 денари ќе можат да се купат пред почетокот на настанот. Исто така ќе биде поставен и штанд за продажба на книги од роднокрајни автори, а средствата собрани од продажбата се наменети за лекувањето на Славица.